Во првото обраќање пред јавноста, откако поминаа уставните амандмани, премиерот Зоран Заев им се заблагодари на пратениците и граѓаните кои го подржале конечното решение на спорот со Грција. Тој 4 пати го употреби името Република Северна Македонија, притоа најавувајќи економски прогрес и враќање на довербата во судството. Ова е заедничка акција со која ја правиме нашата татковина да биде праведна земја со растечка економија, дел од глобалниот западен свет. Приклучете се, пружете помош во нашата заедница, во вашата заедница. Побарајте од оној кој што има повеќе, дајте на оној што има помалку. Помогнете да изградиме солидарна Македонија. Бидете дел од оваа обнова на целиот државен и обществен систем, кој режимот предходно целосно го уништи. Сепак Заев не одговори дали тоа значи и крај на пазарењата, амнестиите и компромисите за повисоката цел, ЕУ и НАТО. Наместо тоа тврди дека правниот систем ги покажал првите знаци за враќање на правдата. Затоа по цена на политичкиот ризик тргнавме преку политичкиот систем, влада и парламент. Амнестијата таму ја донесовме. И знаете дека тоа носи одговорност. Тоа значи и негативни поени за политичарите, и за мене, и за владата, кои што го отворивме процесот. Но не дозволивме да се чепне на правниот систем. Во целата оваа постапка, јас сум убеден дека може да се издигне, да се изнедри, како феникс да се постави. Нашиот правен систем, заради тоа што ги знам, законите што ги донесовме и законите кои што се во подготовка. А знам дека и тие не се доволни. Тој зависи од секој поединец во правосудството, во обвинителството и во судството. Ги охрабрува да делат правда. Не треба да му учинат ништо на Заев, ниту на власта ова или било која друга власт. Да делат правда. За Мицкоски пак промената на името ја довело Македонија на колена. Веднаш по Заев и тој одржа пресконференција на која порача дека еуфоријата на власта е лажна, а насмевките на премиерот присилни. Уште еднаш повика на избори тврдејќи дека Заев е готов. Истите тие лаги ги гледаме и денес, а Бога ми ги слушаме. Истите лаги. Ке имало фабрики, ке имало поголеми плати, ке имало автопати, дрн-дрн, бла-бла, празни муабети. Заев пак имаше конкретна порака до опозицијата. Тој ја повика ВМРО-ДПМНЕ да бара од него исполнување на ветувањата и да го критикува, но без притоа да го обструира евроинтегративниот процес. Слични пораки упати и коалициониот партнер Али Ахмети во писмена изјава испратена до медиумите. Според него, овој договор е епилог по 100 години од Париската мировна конференција. Но ова не е крајот, ова е само почетокот. Ова е крај на конфликтите, на недоразбирањата, на нејаснотиите, на непредвидливоста. Ова е почеток на крајот на париските последици од 1919 година. Би сакал да се заблагодарам на сите граѓани, на секој гласач, на секој активист, што ја делегираа нивната верба во нас да предводиме, да одлучиме. Им изразувам благодарност и на сите соработници и содејци, но и на владеачките партнери, заедно со пратениците на опозицијата кои што ни се придружија во овој тежок пат, но одлучен и прав правец. Напиша Ахмети, одлуките за уставните измени и за измените на уставниот закон уште денеска ќе бидат објавени во Службен весник, со што тие стапуваат на сила. А веднаш по објавувањето во Службен весник, македонското МНР ќе испрати известување до Грчкото Министерство за надворешни работи.